Тутун од годинава даде помали приноси, но е се подобар квалитет од лани. Производителите во Штипско била дека причината за ова се временските неприлики, но и покрај ова задоволни се од квалитетот на тутунот оваа година. Оваа година тутунот е многу има добар квалитет, а малку е рот. Зошто така? Да, ова немаше дождови, касно заврна дождовите и нема приноси ова. Наскоро ќе почне откупот на тутунот. Тутунопроизводителите очекуваат повисоки откупни цени, но и да се зголемат субвенциите за предадениот тутун во откупните центри. Треба да дадат висока цена. Оваа година убава квалитет имаме, бараме висока цена. Која пова цена? Испод да не е по 200 денара просеко. Субвенциите добри ли се? Добри се. Субвенциите они да се качат, да набрадат 90 денара, повеќе биде убаво од другите години што е. Шено Салмана од село Селце годинава го засади тутунот на 10 декари. Неговото семејство екзистира од тутун и не се откажува од производство, иако голем број на тутунари нивите со тутун ги заменили со други култури. Во ова село тутунот се одгледува на 50 декари. Во соседното Драгоево веќе не остана ниви со тутун. Тутун слабо, нема тутун веќе во селото, никој не одгледува. Повеќе е житарици и лезарството што е застапено. Годинава тутунот во Штипско и Карбинско се засади на само 103 хектари. Договори за откуп склучија 206 производители. Во откупните центри во Штипско, лани се откупија само 96 тони на тутун.